Скромно согласно можностите и согласно скромноста на македонскиот народ. Кампањата за председателските избори ја започне и политичката партија Левица. Кандидатот за председател, професорката Билјана Ванковска, истакна дека кампањата ќе биде скромна, ама не и програмата, односно она што треба да се направи за државата. Во која ќе се представуваме скромно, согласно своите можности, всушност онака скромно како што е скромен и нашиот народ. Сиромашен, напатен, обичен, тој не сака билборди како Ким Ил Сунг има еден до оваа канцеларија која ме изненади, затоа што доаѓа од професорка која своевремено критикуваше такви мегаломански реклами. Ние сме скромни. Пред вас ја имаме денес и оваа програма која може би не е толку скромна затоа што доаѓа од професорка. Различна во она што го нуди, различна во начинот на презентација, аргументите и визијата. Ванковска посочи дека стои за се она што е ветено и истото ќе биде реализирано. Она што јас овде го ветив уште на денот кога ја најавивме кампањата, кога ги собравме подписите и како што течеше целиот пат, најавив и останувам на тоа дека јас ќе бидам една и единствена меѓу седумината која ќе се разликува по она што го нуди, по начинот на кој го презентира, аргументите кои ќе ги приложам при тоа и визијата за една поинаква Македонија. Може би на прв поглед ќе ви се чини дека некои слогани се блиски, дека се слични, дека може би се збунувачки, меѓутоа јас на крајот на оваа кампања верувам дека никој нема да има дилема околу тоа за што се залага Билјана Ванковска. Ванковска најави интересна и чесна битка во оваа прилика. Ги повика граѓаните да излезат и да гласаат на денот на изборите.